стари фасади, а внатре инвентарот со години не е сменет, поради што мирисе на мугла и прашина. Ваква е состојбата во речиси сите центри и домови за култура во источниот регион. Најжална е сликата во Виница, каде што овие три кофи полни со вода сведочат дека кровната конструкција пропаѓа. Културните работници во вакви услови тешко работат, а публиката не може да ужива во настаните што им се нудат. Директорот на Виничкиот центар за култура вели дека тие како институција која под капата на Министерството немаат средства за реконструкција на кровот, кој што прокиснува во оваа сала. Имаме големи проблеми околу самото одржување на зградата, бидејќи имаме отворен кров на дел од фоајето, тоа постојано капе и кога врне и кога не врне. Друг проблем со кој се соочуваме е самата театарска сала која моментално ја користиме. Нејзиниот проблем е тоа што таа е поставена, т.е. случајната се поставени во една иста нивела, нема театрално поставени седишта кои им смета на самите гледачи и излагаат незадоволни од самите представи. Средствата кои доаѓаат од ресурното министерство се мали и за проектите. Најстариот фестивал за хумор и сатира ин Виница Веритас годинава добил само 60.000 денари. Општина Виница веќе бара европски средства за санирање на центарот, по примерот на Македонска Каменица. Овој дом за култура кој е под ингеренција на општината е пример како треба да се трошат европските пари. По Скопје и Битола во оваа нова и современа сала може да се гледаат филмови на дигитален кинопрожектор. Двајцата вработени ги вршат сите работи од јавни набавки, толкување на закони па и да го заметат, односно исчистат овој простор. Директорот на Домот за култура во Македонска Каменица вели дека нивниот единствен проблем е што не можат да добиваат средства од ресорното министерство. Ние како на локално ниво сме принудени да бараме покрај општината, она не поддржува, нели, али таму кој има одреден лимит со кој можат они тие пари, тај буџет да го даваат со одлука на совети. Принудени сме да идеме по фирми, на некој начин да се замолуваме и не идуваме на пресрет, не можам да се пожалам, но сепак тоа не е она правото што треба еден дом на култура да работи. Центрите за култура се поддржани од Министерство за култура, а додека домовите, како што е Каменица, нема ни еден денар. За ланската година ние поднесуваме 4-5 проекти кои беа преку конкурс за распишување на Министерство за култура, не добивме ни еден. Културни настани има во градовите во внатрешноста преку размена или гостување на театарски групи, изложби и промоции на книги. Но за поквалитетна понуда, дел од директорите сметат дека треба да се условат оние кои добиваат пари да имаат обврска, представите и службите, промоциите на книги, да ги презентираат во најмалку три помали општини во земјава. За сега, што се нуди на сцената, се зависи од ангажманот на раководствата на институциите.